Од една страна сите сакаме промени, од друга страна никој не сака да се менува. А ако сите си ги кажуваме проблемите, само ги стураме без да понудиме решенија, ништо не сме направиле. Ако само едноставно критикуваме без да кажеме како нештото предлагаме да се реши, повторно ништо не правиме. И сега како да го решиме ова? Како да имаме повеќе проблем солвери во општеството? Како секој да сака да решава проблеми и прави задоволен тоа што решил било каков проблем? Магично стапче за решавање на проблемите нема, исто како што нема магично стапче за промена на нашиот ментален склоп. Меѓутоа, можеби магијата лежи во секој еден од нас, ако секој еден од нас тргне од самиот себе и ако се запрашаме што јас можам да направам, што јас можам да променам, и поентата не е да избегаме од проблемите, поентата е да ги најдеме проблемите кои што сакаме и умееме да ги решаваме. Бидејќи на крајот на денот нема бегање од проблемите, туку мораме да најдеме начин како да ги решаваме, ќе се соочуваме со проблеми кои што сакаме да ги решаваме.